Почнаа во Битола, продолжија во Новаци, а сега се во општина Могила. Центарот за јавно здравје во соработка со општината го направи планот за систематска дезинсекција. Буквално секое населено место ќе биде опфатено, особено зелените површини, застојни води, бари кои ги имаме лоцирано, значи, на мапата со помош на општината Могила. Во повеќе фази ќе се врши акцијата, речиси секое населено место е опфатено, како и најголемите потенцијални жаришта. По три фази, по 2 дена ќе се врши, по 15 дена настапуваме повторно и по 15 уште еднаш третата фаза. Се врши теристички, значи од земја, имајќи во предвид локалитетите и местата кои ги имаме лоцирано спрема мапата. Се третира теристички од возило, пикап возило, со специјална УЛВ апаратура која ситни капката во такви ситни, да речам, микронски делови на честичката, кои имаат како цел да го уништат комарецот во вечерните часови или мувите ако се третира во денските часови. Општина Могила ова го прави по прв пат. Сакавме да го направиме, да ја испочитуваме препораката на Министерството за здравство и како обврска она што произлегува од Законот за здравствена заштита, Законот за локална самоуправа, значи обврски се тоа на општината, меѓутоа недостигот на средства секогаш е причина за некои работи да не се направат, меѓутоа еве оваа година направивме напори да обезбедиме, значи, нешто дел од потребните средства и да започнеме еве за прв пат третирање против комарците и ефектот ми се чини дека ќе биде доста голем, бидејќи еве вака овие делови каде што има, значи, течение на води или уште повеќе каде што има бари, каде што стоечки води, така речени, комарците ги има во големи количини. Мислам дека после ова третирање ќе се намали бројот на комарците. Летово жителите на општина Могила ќе немаат дружба со комарците.